оглед на тоа што одредени дела, како што е Црно семе, третираат историски прашања, тие се обработуваат како задолжителни четива во рамки на часовите предвидени за обработка на лектири. Уште еднаш нагласуваме дека комисиите за изработка на наставните програми, составени од универзитетски професори, наставници и советници од Бирото за развој на образованието, стручно, професионално и посветено одговараат на предизвиците со кои се соочуваат во развојот на наставните програми. Дали сте ја виделе програмата? Во таа програма за која што говорите вие, ги нема конкретните дела, Црно семе и Црнила, туку само се ставени како автори Коле Чашуле и Ташко Георгиевски. Наставниците имаат слобода да изработат тие дела. А овие се главните дела, тоа најдобро ги знаат професорите, наставниците што треба да изработат тие дела. Секогаш при изработка на новите наставни програми се одржуваат од страна на Бирото за развој на образованието, се одржуваат обуки на наставниците. Во тие самите обуки се потенцираат најважните работи. Сметам дека Институтот за македонска литература, кој што е компетентен да даде свое мислење за било кое прашање во однос на наставните програми во средните училишта по предметот македонски јазик и литература во одделот на литературата, не е консултиран и тоа е еден од сериозните пропусти на системско ниво на државата, што станува збор за ремек дела од македонската книжевност, дела на кои што може да се посочат разни стилски формации како навлегуваат во историската проблематика. Навистина е несфатливо како можат овие дела да бидат ставени на маргините, ајде да не речеме исклучени, бидејќи стојат како имиња во програмата, на маргините на проучувањето.